Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Временска капсула. Пепа и нејзините другарчиња се во групата за играње. Денеска ќе правиме временска капсула. Што е тоа временска капсула? Временска капсула е она што ќе им покаже на луѓето во иднината како ние сме живееле. Како? Ќе ставиме специјални работи во капсулата и потоа ќе ја закопаме во градината. Ќе никне ли? Не, Сузи, но ќе остане во земјата многу години. Оу. Сега какви работи би требало да ставиме внатре? Стрип. Одлично, Пепа. Ме, музика? Одлично, Сузи. Играчка. Паричка. Поштенски марки. Морков? Ти навистина многу сакаш моркови, нели, Ребека? Да. Сите овие работи се одличен показател за нашиот сегашен живот. Мадам Жизел, како ќе изгледа иднината? Што мислиш ти, како ќе изгледа? Јас мислам дека во иднина ќе живеам на месечината. И сите мои другари ќе ми дојдат во посета. А јас ќе летам со ракета. Здраво! Сега ќе снимиме порака за луѓето од иднината. Кажете и здраво на иднината. Здраво на иднината. Веројатно, сега сите живеете на месечината. А на одмор одите на Марс. И ќе летате далеку со ракети. Прекрасно! Се ближи времето за одење дома и родителите пристигнаа. Мамо, тато, направивме временска капсула. О, тато прасе, токму на време си за да помогнеш да се ископа дупката. Да, секако. Тато прасе копа дупка во училишната градина за временската капсула. А, ете. Можеме ли сега да ја ископаме? Охо, многу години ќе остане закопана во земјата. О, ама јас не можам да чекам толку долго. Пепа, иста си како татко ти кога беше мал. Навистина? Да, паметам кога јас му бев учителка. Сте го учеле татко ми? Да, им предавав на сите ваши мајки и татковци, нели? Да, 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 Жизел. Кога вашите родители беа мали и тие направија временска капсула. Да, направивме и ја закопавме до едно мало дрво. Да. Можеме ли да ја ископаме? Мислам дека овде ја закопавме. О, мислев дека дрвото е многу помало. Охо, тоа беше одамна. Дрвото оттогаш има пораснато многу. Најдов нешто. Нашата стара временска капсула. Ура! Ура, ура! Едвај чекам да ја отвориме. Тргнете се назад, деца. Да, да, мадам Жизел. Што имаме тука? О, стар стрип. Тоа беше мојот омилен стрип. Играчка? Мојата омилена играчка. Музика. Мојата омилена плоча. И многу стар морков. Тоа е мое. И видеолента со вашите родители кога биле мали. О! Кој е малото прасе со очила? О, тоа е тато прасе. О, а ова сум јас. Здраво на иднината. Каков пискав глас си имал? Веројатно сега живеете на месечината. Смешен мал тато прасе. Правењето временска капсула е многу забавно, а нивното наоѓање уште позабавно.